10 дена. Толку време помина од општата седница на која врховните судии требаше, но не одлучија. Дали разговорите од нелегалното прислушување ќе можат да бидат доказ пред суд? Минато неделниот обид не успеа, наводно поради болест на дел од судиите. Нема многу што да ви кажам за... Тоа што е? Кога и дали ќе има нов, не кажува ниту председателот на Врховниот суд. Не кажа веќе. Тоа е друга тема за која што јавноста ќе биде известена. Но зошто Врховниот суд воопшто одлучи да расправа за темата, дали прислушуваните разговори можат да бидат доказ, е прашање кое што ги изненади делот судиите. Одговорот е содржан во првиот параграф на рефератот на темата, кој што е изработен од новоизбраниот председател на Врховниот суд, Јово Вангеловски. Причината, како што е напишано таму, е фактот што специјалното јавно обвинителство побара негово иземање од одлучување во еден предмет, затоа што и Вангеловски го има во бомбите. Вангеловски во својот реферат насловен дали доказите кои се прибавени на незаконит начин можат да бидат употребени во судска постапка, сугерира исклучување на прислушуваните разговори како доказ од судските постапки. Како аргумент користи две предходни пресуди во кои Врховниот суд наложил да се отстранат докази, бидејќи биле незаконски. 360 степени ги најде тие пресуди од кои едната е против поранешниот градоначалник на Обштината Аеродром Кирил Тодоровски. Но во тие пресуди, прислушуваните разговори или другите посебни истражни мерки биле одбиени како доказ поради други причини. Проблемот бил што осудените првично биле под истрага за потешки кривични дела, но на крај биле осудени за кривични дела за кои не е дозволено тајно следење или прислушување. Со тоа и доказите обезбедени од посебните истражни мерки станале незаконски. Рефератот потоа се навраќа на прислушуваните разговори. Аудиозаписите се прибавени на незаконит начин и затоа можат да се користат само како индиции. За на крај да се заклучи. Судовите се должни да водат сметка за законитоста на доказите врз кои ги засноваат своите одлуки, а доказите прибавени на незаконит начин треба да бидат издвоени од списите на предметот и врз нив не може да се заснова судската одлука. Ако мнозинството врховни судии го поддржат овој став на Вангеловски, тоа ќе биде директна сугестија за сите судии да ги одбиваат прислушуваните разговори кои ги има СЈО како доказ во сите предмети. Дали ваквиот пристап е во духот на правдата? За ова, деновиве се изјаснија повеќе авторитети со директно искуство од Судот за човекови права во Страсбург. Доскорешната судијка од Македонија во Европскиот суд, Миријана Лазарова Трајковска, за неделникот Фокус вели: Таква лесно конципирана одлука во услови на масовно кршење на најмалку на правото на приватност на илјаници граѓани, мислам дека Врховниот суд не би можел да си дозволи. Незаконското снимање и другите форми на следење на телефонската комуникација представува сериозно вмешување во приватниот живот. Притоа не сме да ги запостави веќе донесените одлуки и пресуди и во граѓанските и во кривичните постапки, во кои македонската судска пракса покажува дека ваков тип докази биле прифатени и релевантни во тие постапки. Дали е дозволено целосно да се отфрлат прислушувањата како доказ? Од позиција на поранешен судија во Страсбург, ја прашав ми Маргарита Цаца Николовска. Одговорот е многу краток, не. Но, за да се применат, треба да бидат исполнети неколку предуслови. Треба одредени други права да бидат овозможени на спротивната странка, а тоа е да има фер постапка, кое што предпоставува да има можност да се конфронтира со тие докази, предпоставува право да презентира други аргументи, предпоставува право на одбрана да има и предпоставува право да не биде одлуката донесена исклучиво само на едни докази кои што ќе бидат презентирани од страна на обвинителството. Друга работа е кои интереси во таквата ситуација би требале да се штитат. Ако е јавниот интерес, кој што во голем број случаи
надвагнува над приватниот интерес, тогаш секако дека пред Европскиот суд за човекови права има многу предмети кои што тој јавен интерес го третирале и прикажале дека тој е потежок, да речам, на вагата од приватниот интерес. Особено во дадена... Според Николовска, но и според други познавачи на праксата на Страсбург, единствените докази кои Европскиот суд за човекови права целосно ги отфрла се оние обезбедени со тортура. Воречи си сите други случаи, постојат исклучоци кога и незаконски прибавен доказ може да биде користен во кривична постапка, ако е тоа од повисок интерес. А праксата на Страсбург мора да ја почитува и следи секој судија во Македонија. Случајно или не, таа пракса не се споменува ниту на едно место во обидот да се исклучат бомбите како доказ. Потпишан од председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски.